Некој постар човек имал мерак на комшицата, па одде надел почнал да и додела. А бре, комшивке, домајчинката од ко ми умре, еве поминаа скоро две години и многу ми е тешко. Донеси ги бе, комши, кај мене, а листата ке ги исперам, ке ги фрлам в машина. Не за то, бе, комши. Јас за пичица сум страден, па ако сакаш малку... Како не ти е страм, старо магаре? Ке му кажам на мажот. Ако треба, бе, комши, ќе платам 100 марки, пари имам. Што ме мислиш ти мене, вампир еден? Курве? Добро, де, 200 марки ќе ти дам. Абе, ти не си нормален. Абе, не лути се, 300 марки давам. Колку? Абе, 400 марки ќе ти дам само за еднаш. Не и не, и не. А, од 500 марки фазла не давам. Вечерта, жената му кажала на мажот. Вака и вака и вака е работата. Комшијата Димко вчера ми побара. Ај, не зборувај глупости. Вистина, ко ти велам. И ми даваше 500 марки. 500 марки? А ти што му рече? Што да му речам? Го изразилив и си заминав. Слушај, ваму жена. Димко има преку 60 години. Току дај да му ги земеме марките, тој и онака не може ништо да ти направи. Од кај знаеш дека нема ништо да ми направи? Слушај ме ти мене. Остави го нека те фајча, нека се лигави. Ама ако ти рече да го ватиш за глава, ти не вајчај го. Разбра, за глава вајчање, не. Вечерта отишла жената кај комшијата. Абе, комши, ти вчера нешто ми подрече. Ти подреков, комшике, и си стом на зборо. Ке ти дадам, ама на мажот ми да не му кажеш. Како кажување, мазава? Еве ти 500 марки. Се соблекла жената, легнале в кревет, стариот почнал да ја вајча, да ја ламушка, арно, ама кур, никако не станува. Димко, ај некако нека ги начули ушите, да свршиме работа па да си одам. Абе, не слуша некако во последно време, ај вати го малце, деком ши. А, то не, никако. Се договоривме за ебање, а не за фајкање. Е, пробал стариот некако... А вака, а така да го стани, ама не оди. Е, добро, комшивке, ова не бидува што не бидува. Фала ти што дојде. Кна со една, гна со сана. Што рече? Абе, не ти велам тебе, комшивке, го карам него. Гна со една, гна со сана. Мене ова ми го праиш, а? Кога сум сам, ко ќе станиш цела вечер, ко со полјак се борам. Море ќе те пресечам и ќе те фрлам на кучињата. Само почекај малку да го земам ножот. Е, сега, комшике, вати го сега, загла. Е, така, така, охо. Е, сега малку постегни го, да не ти избега. Охо, така, тедер, така. Е, потрни го малце, силот да го пресечам. Охо. Или не, попушти малце. Не го секчам целиот, да остам малце и замочање. Охо. Е, туку вака ќе направиме. Е, на тебе ќе остам, ти да му судиш. Покажи со другата рака докај да го сечам, а? Охо. Па сега, не знам. Еве сечи довде. Е, арно, сега постегни го така за глас со другата рака, е, покри го. Е, да не се сети дека ќе го сечам. Довде велиш да го сечам, а? Добро, до тука ќе го сечам, охо. Е, ајде, де сечи го веќе еднаш. Добро, де што се лутиш ти за куро мој. Стегни го сега за глава, го сечам. Арно, ама од тоа шо го постегнувала жената загла, со една тарака го стега, со другата покажува, докај да сечи комшијата, полека, лека, на стариот му станал куќоберникот. Стана, бре, комшике, со се исплаши толку, а? Се исплаши овој, за да куртули осечењето. И ај сега легни, па да ја свршиме работата, де? Арно ми велеше мене мажот ми, да не го фаќам за глава. Шо рече? Ништо. Само чудно ми е, кур да има страх. Е, легнале в кревет, па Димко, кога ја удрил на комшиката едно ебајне старско, сад и 17 минути. Без починување. А пак стари рекле, со стар кур и со стара пушка не се игра.
старата пушка не знаеш која ќе пукне, а стариот кур не знаеш која ќе стане. Ама која ќе стане...